Нова тима во најновата Тилма амбуланта, денеска многу повеќе на тима кератокунус, како едно прогресивно и доста често очно заболување, од кое што најмногу страда некако помладата популација. Меѓутоа, денеска ете нова проблематика за како да си ги препознаеме симптомите, како да реагираме на време или да си го посетиме, она што се вели вистинското време, да си го посетиме офталмологот. Денеска со нашата драга доктор Фани Гилевска или Фанка Гилевска, специјалист офталмолог од Сестина офталмологија. Добре ни дојде. Секогаш ми е драго да се дружиме, претпоставувам енергијата е иста. Да, благодарам за поканата уште еднаш овде како дома сум. Е, баш ми е драго. Баш така како дома и да народски муабет ќе си направиме фани заради тоа што нели секогаш сме во насока да ги информираме и едуцираме гледачите. Зошто денеска кератокунус некако одлучивме да зборуваме за каков тип на очно заболување станува збор и колку е често кај нас во Македонија? Кератокунусот се беше доскоро во групата на многу ретки болести и на конгресите за ретки болести се спомнуваше кератокунусот. Ендемски во некои земји како Индија, Пакистан, Бангладеш. Ама во последно време во Европа станува толку многу чест да излезе од таа група на ретки болести, односно станува пречест во Европа. Сега дали е се причините или новите методи за откривање, тоа е дискутабилно. Меѓутоа, европската статистика во моментов, кај што сме и ние, вели дека имаме на секој 200-300 луѓе по еден кератокунус и сликовито, ако тоа го прикажаме, значи дека, например, ако имаш 600 Facebook пријатели, би значило дека двајца-тројци имаат кератокунус. Не знам дали знаеш дека имаат. А не знам дали и они знаат дека имаат кератокунус, затоа што... Значи, до толку е често? Да, може и да остане доста неоткриена доволно долго. И баш поради тоа решивме да уште еднаш ка направиме муабет за кератокунусот, за да се подигне свест. Да, верувам дека е важно да се навреме откријат симптомите. Ние нели секогаш велиме поважно е да се спречи отколку да се лечи, ама некогаш и тоа може би тешко. Ете и ти сама кажа дека може би помеѓу 600 луѓе, двајца-тројца се со таква диагноза, меѓутоа ни самите не се свесни за истата. Ние имаме фотографии, јас ќе ги побарам од режија да ни ги пуштат и ќе може и да ги коментираме. Фани, ги гледаш на тој екран или на овој? Да, значи овде кај имаме како гледаат луѓето со кератокунус и ова е слика во приквечерина, кога светлото е лошо. И имаме тука расејување на светлината. Значи имаме халоа, се дуплираат слики, ghost imaging или слики духови околу. Баш е нејасно. Нема една месечина, него повеќе. Значи, главните и првите симптоми, ова е веќе пентакам, тоа е друго. Значи, главните симптоми на кератокунусот, првите симптоми, ги приметуваат луѓето навечер. Кога светлината е лоша, кога светлото е лошо, имаат светлосен извор. Например, кога возат кола и приметуваат дека околу светлата фаровите имаат халоа или звезди, расејување. А посебно кога врне, кога имаме голема рефлексија, тоа станува невозможно. Станува небезбедно таквото возење. Фани, најчесто во вечерните часови некако доаѓа до израз овие симптоми? Почетокот на симптомите, кога е во рана фаза, тогаш прво приметуваат дење им е подобро. Од друга страна, па дење почнуваат преосетливи да стануваат на светлина. Значи, сонцето на сите ни смета, меѓутоа, една преосетливост да не можат да поднесат, да бидат нурени во сенка, кога е сончев ден, без очила за сонце. Од другите симптоми кои вреди да се спомнат се појавата на диоптрија, која што е вообичаено во минус и има цилиндер, и за тоа не е невообичаено, секој втор носи очила има минус диоптрија. Меѓутоа, да, диоптрија се менува, брзо расте, цилиндерот ја менува својата оска. Што гледаме тука во моментов, може баш и да одрежија да ја стопираат оваа фотографија? Да, по дефиниција кератокунусот представува една дегенерација на рожницата, која е прогресивна, невоспалителна, значи предниот дел како купола на окото, тоа е рожницата. И таа рожница лево е сликата нормална. Сликата лево, да, тоа сакам да кажам е нормалната, да, десно е... А десно е конуснато испакнување на рожницата, која гледате на врвот, освен што е испакната, она е претенка. Така, таа една неправилност незина, баш ка врвот на конусот не е централно, него обично доле и на надвор. И таа неправилност на кератокунусот прави да сликата, тоа е друго, пентакам, да сликата, генерално, која се формира на ретината, е тотално изобличена, да не може да се формира една нормална јасна слика. Што е ова? Тоа ни е контакт на леќа на пациент со кератокунус, која го притиска конусот и на тој начин ни овозможува подобар вид. Малку подоцна, нели, ке зборуваме. Да.
Добро, ова е веќе пентакан, тоа не е за диагностика. За диагноза. Така, стигнеме до тој степен. Ова е. Тоа е крослинкинг методата која ни овозможува да се стабилизира болеста. Али ке зборуваме. Значи, генерално станува збор за една прогресивна болест. Зошто болест фани на младината, велите? Затоа што некако да, таа генерација е позасигната. Да, се јавува така во пубертетот, се јавува во периодот на пубертетот и во раните 20-ти години. Нашиот пациент најмлад на кој сме му правеле крослинкинг има 12 години. Замислете, има кератоконус. Колку што порано се појавува, толку болеста е поагресивна, побрза. Во рок од неколку месеци имаме нагло влошување на видот, зголемување на диоптерот и треба веднаш да се третира. Во поправило, третманот е задолжителен кај сите кои се под 30 години веднаш, а меѓу 30 и 40 можеме да размислиме и да причекаме да видиме колку е прогресивна болеста. Причекало во таа ситуација. Да видиме дали има некаква прогресија, нема, можеби болеста е постабилна, зависи од полот, дали ако е жена веќе родила или не, пошто хормоните во текот на бременоста можат и да ја забрзаат, нам доведат до нагла прогресија. Да. Па тука вагаме секој пациент, индивидуално го гледаме со неговите сите ризици на една страна и сите не ризици или она што мислиме дека сепак може да е стабилно на друга, да видиме каде ќе ни виде вагата потешка. Али генерално некаде над 40-та година, он кератоконусот самиот се стабилизира. Полека престанува да прогредира. Штетата што е направена останува на рожницата, тоа испакнување тенчината, меѓутоа веќе не прогредира и тогаш веќе не се прави крослинкинг, се пристапува према други методи за корекција на видот. Во секој случај не може да се живее со таква состојба. Сакам да кажам, квалитетот на живот не би бил тој, сепак и после 40-тата треба нешто да се обавезно прави, да се делува, ако не е крослинкинг, нешто друго. Нешто друго, тоа е работоспособната група на луѓе во најактивниот период. Токму поради тоа и потребата од внимание, зашто видете, кератоконусот го имаат младите луѓе, они имаат, они успеваат да гледаат во раната фаза на кератоконус, ама многу се мачат, значи многу им е тешко да фокусираат. И се тоа се, например, млади во студии кои многу читаат и имаат проблем, ги боли глава, не им е добро читањето, затоа што тоа фокусирање има многу тежнато. Од друга страна, истите тие млади навечер возат. И целата таа небезбедност прави да таа група е многу ризична во повеќе фактори. И во секој случај треба да се третира од една страна самата болест, да се сопре прогресијата, од друга страна видот да се подобри. Тоа се две различни работи за третман. Како да гледаат подобро, зашто они треба да завршат факултет, да работат или не мора да но сепак нешто да прават во својот живот, најактивни се. Така е, баш како што споменавте, тоа е работоспособното население, таа е таа граница. Од тој аспект и треба да се преземат сите мерки. Мислам дека е време да ги поканиме и гледачите. Може. Стоиме на располагање да одговориме на сите прашања. Денешната Тилма амбуланта на тема кератоконус, како напишавме об симптоми, диагноза, третман и опоравување, или како нели да се справите со ова очно заболување. Зборуваме со доктор Фанка Гилевска, специјалист офталмолог од Систина офталмологија. Ние споменавме и потенциравме неколку пати дека е навистина често заболување, меѓутоа бидејќи често сте и на симпозиуми на Балканот, во Европа, пошироко и така натаму, има ли тенденција на постојан пораст ова очно заболување и дали има некоја статистика, дали имате некакви бројки, можеби груби во однос на македонското население? Конкретно. Во Македонија тешко е да се постави точна статистика. Знаете, во Систина офталмологија од пред скоро 3 години работи оделот за рефрактивна хирургија, за ласерска корекција на диоптрија. На тој одел во групата во самиот преглед за скрининг на пациенти кандидати за ласик или не, е и пентакамот, кој што не е златен стандард во диагноза на кератоконус. Затоа што кератоконусот е важно да се диференцира кај пациенти кои што се или не се кандидати за ласерска корекција. На тој начин, кај нас на одело, доаѓаат огромен број на луѓе кои имаат диоптрија, со цел да ја отстрана диоптријата. И на тој начин, ние имаме огромен број на откриени кератоконуси, како буквално кај нас се собрани пациентите кои имаат проблем со видот,
од тој начин младите, mm-hmm. кои инаку се кандидати за ласерска корекција на диоптрија, и поради тоа нашата бројка за статистичка за кератоконус може би е преголема од реалната, бидејќи нашата бројка покажува дека на секој 200 имаме по еден кератоконус, тоа е малку многу. Превисока е таа бројка. Е сега во Европа има неколку земји кои пристапија на масовен скрининг со портабл или преносен пентакам, буквално по целата земја. Сериозно? Да, на пример Холандија е едно. Најблиску некаде на Балкан има? Во кај нас не. Холандија, Данска, земите кај што кератоконусот важеше за изнимно ретка болест, бидејќи претходно статистиката вика дека по Медитеранот го има повеќе. Грција има на пример огромен број на кератоконуси и добра статистика за тоа. И се земите кои што се ретки кератоконусот прават една таква таков еден скрининг и откриваат дека реално кератоконусот е многу почест и во Холандија е на секој 350 еден. Значи тоа е многу за Холандија, земја која што по поднебје не спаѓа во земите предиспонирани така, за таа болест. И од тука се подига прашањето зашто во Европа, во европските земји каде што претходно бил во групата ретки болести, сега е толку чест. И факторите кои што претходно во главном имаме генетскиот фактор како доминантен за појава. Под генетски фактор подразбираме одредена мутација во гените кои се одговорни за градбата на рожницата. Па така таа рожница е изградена слаба, со слаби врски меѓу колагените. Се наследуваат предиспозициите, предпоставувам. Меѓутоа, од друга страна се појавуваат новите ризик фактори на современото живење, а тоа се честите алергии на очите, загадениот воздух, триењето механичко на рожницата која ги ослабува врските внатре, хроничното воспаление на капаците кои доведува до неправилно трепкање. Значи сите тие иританси на очите кои доведуваат до некакво црвенило, гребкање, чешкање и слично, дека перспективно можат да предизвикаат кератоконус. Некај сите, може би кај предиспонираните, да. Но ги велиме тригер фактори. Да, кои што влијат. Ги имаме гледачите, па да ги поздравиме. Добар ден! Добар ден, поздрав многу. Убав ден за вас, поздрав! Сакам да ја прашам докторката. Јас сум на 70 години. Имам ретинопатија на очите, оти имам шекер, диабетичар сум. Одам во Скопје, на ласер ми прават на очите. Ама сега даа недела осекам како некои фигури ми се појавуваат пред очите. Каде и да погледнам, дали во дзидо, дали во витрина, дали во некој друг предмет, појавуваат ми се како да имам целиот дзид да ми е со сусам. Како да погледнам надоле како пред мене да имам сенки од кајсии. Некои такви фигури ми се појавуваат. Кога погледнам некаде како карирано црвено, бело, добро. Горе долу разбравме. Да. Прашањето го имате или ова би било тоа? Добро. Може Фани само за уште еден гледач? Ова е надвор од темата, меѓутоа ќе дадем одговор. Добар ден. Ден. Ајде, ве слушаме, повелете. Се јавувам гледачка од Велес. Поздрав до Велес. Фала. Јас имам керка, имам керка што има кератоконус. Добро, на која возраст е? Керка ми е 27 години, а кератоконус го имаше на 22 години, го откривме случајно. Чисто случајно се откри. Ја правевме крослинкинг во клиника Милош во Белград. Меѓутоа, за едното око го направив на другото око, ни препорачаа пресадување на рожница. Значи, до тука више не бива, мислам, не можело тоа да се лечи. Носеше и леки, меѓутоа, ништо со леките, сега носи на очарчиња. Добро, прашањето вие? Прашањето ми е дали може да се изведи на другото око пресадување на рожница. Добро, госпоѓа, ви благодарам, се разбра дека доктор Фани ќе ви даде одговор. Може за првата госпоѓа. Вака, првата госпоѓа со ретинопатија, диабетесот е болест која предизвикува проблеми на крвните садови. Госпоѓата знае дека со ласерот се горат тие крвни садови со цел да се спречат крварења, меѓутоа секогаш може да има некакви додатни крварења, проблеми во структурата на самата ретина кои може да предизвикаат такви видни феномени, ги викам
ние, така, да, што ги опишува, секој различно многу сликовито ги опишуваат, меѓутоа мора да се види ретината затоа што тие некои крварења во стаклестото тело не се толку проблематични, они се ресорбираат, но некогаш може да доведат до повлекување на ретина, тракција, аблација, така да кај секој диабетичар секој нов симптом е многу важен за да се проконтролира, да се види од каде е, зашто е и да се пристапи кон соодветен третман, дали ласер, инекција во око или нешто трето. Така да мора да се види, не би го оставиле таквите симптоми така, као не се сакирате, имате диабет, па не е ништо страшно, него мора тоа да баш се види да точно се што е. За втората госпоѓа спомена колку отприлика 27 годишна Кирка, која што веќе од 22 години има откриен кератоконус. Значи, кератоконусот е болест која не е дека ја сме имале па ја немаме, ја имаме за секогаш. Третиран кератоконус значи стабилна болест. Крослинкинг е правен и на тоа око верувам дека болеста е стабилизирана, смрзната, подобрена и тоа око е стабилно. Доктор Фани, секогаш страдаат двете очи или... Да, кератоконусот е билатерална болест, али асиметрична. Увек почнува едното. Али потоа ќе дојде и другото. Ке да. Страда и другото. Да. Добра, во ситуацијата жената праша дали или што ќе се случува со второто око, бидејќи за причината поради која не било за крослинкинг тоа око, туку за трансплантација е касното откривање на кератоконусот. Заради тоа што рожницата која е претенка или има заматување на незе како лузни, добра, не е рожница на која може да се изврши успешен крослинкинг. И сега не ми јасно како на едното око може, па едното око е било понапредна болеста и таму имало веќе лузни. Дека односно, рековте во исто време се појавува за тоа? Она е симетрична, асиметрична, билатерална. Прво... Се појавува на двете очи, но на едното побрзо, порано и така натаму. Така што верувам дека окото и било на предната фаза и поради тоа трансплантацијата на рожница била единственото решение. И тогаш и веројатно е сега. Трансплантација може да се направи. И трансплантацијата до 90-тите години била единствениот начин на третман со на кератоконусот. Тогаш 92-а почнува во Европа, а пред некоја година во Америка се уведува крослинкингот. И крослинкингот реално доведува до преполовување на бројот на трансплантации годишно, што значи ги спасува рожниците да не одат на трансплантација. Поради тоа е таа метода толку добра. Значи во оваа ситуација трансплантацијата на рожница ќе биде единственото. Па верувам затоа што така рекле докторите, доцна за крослинкинг. Верувам, таа треба да се види на преглед, да се направи пентакам. Сега постојат некои крослинкингот е осовремен, значи од пред 5 години до сега се обидуваме ние да најдеме решение и за тенките рожници, значи да може да се прави крослинкинг кај оние кои пред 5 години не биле кандидати. Така што пробуваме што може поголем број рожници да ги третираме со крослинкинг, зашто е побезазлена таа метода отколку трансплантација. Така што може да ја видиме таа рожница на преглед и да уште еднаш ка потврдиме дали сепак е само тоа или може и крослинкинг. Така, се надам гледачката е задоволна. Да го поздравиме следниот кој што е на линија. Добар ден! Добар ден, среќен ден! Среќен ден и за вас. Ве слушаме, повелете. Сега се вклучи, може би малку сум вон темата. Научарина сум преку 40 години. Добро. На возраст од 64 години сум. Со научари колку толку гледам. Научарите ги носам задалеку, а јас не видам. Кој ги седам пред телевизорот, почисто гледам, а ако сум на 5 метри подалеку, не видам. Гледам се дупло. Кој ќе погледнам надоле, исто така, како во дупки да пропаѓам. Кој ќе ги изгледам научарите, јас ништо не видам. Чисто сум како во мрак, во сенка, зраци не ми излегуваат, како да го опишам, како некои запет, точки, некои запетаљки, што ги викаме. Добро, сте направиле некакви испитувања? Без на испитување ми рекоа дека сум имала, тоа не било од очите, а било спанделоза, синитус, ми вучат ушите и главата и вртоглавица. Од циркулација. Сега дали е тоа до стварно до тоа дали добро, а вака малку телефонски е потешко сега нели да дадеме дијагноза. Да, треба да се види. Меѓутоа, да, по треба да се опишат на симптомите, тоа апсолутно може да е некоја кератоконус иако сте возрасни, тоа прогредирало кроз животот. Меѓутоа не можеме да кажеме, значи има низа други болести кои можат да предизвикаат слични
симптоми. Да. И негледањето и од диоптрија која е чиста диоптрија во минус, луѓето значи не гледаат. Да. Така што во секој случај посетете си офталмолог, ништо да, нема мора да... мора да се види прво по диоптријата, да има која е максималната корекција, како е нервот. Спондилозите предизвикуваат промени во таа стабилност на движењето, ама не предизвикуваат негледање генерално. Фани, ајде неколку пати ја споменавме крослинкинг методата. Зашто станува збор, зошто е толку популарна изминативе години, кои се нели незините специфики, што се може да се постигне нели со оваа метода? А па крослинкинг е метода, не е ни операција, него процедура во која што пациентот во локална анестезија во операциона сала, иначе се изведува, трае околу час и половина, во локална анестезија на самата рожница, која е кератоконусна рожница, се става рибофлавин, рибофлавин е витамин B2. Добра. Тој капка по капка чекаме да го упие целата рожница како сунгер, да биде полна со рибофлавин, и потоа со ултравиолетово зрачење во одредена прецизна доза, по одредени стандардизирани протоколи, тој витамин се зрачи да се активира. Крослинкингот не е завршен кога пациентот ќе излезе од сала, туку тогаш почнува. Заправо, крослинкингот е хемиска метода која се случува следните 6-8 месеци, година, дена, односно таа рожница, активниот витамин, сега прави врски внатре да ја затега, да ја стега, да ја зацврстува. Затоа крослинкинг сега сваќам. Да, се вкрстени врски се создаваат и таквата рожница потоа станува цврста, малку зарамнета, симптомите на кератоконус, тие звезди, халоа, светлина се намалуваат. Да, и пациентите се покомфорни во гледањето. Зборуваме, Фани, за долгорочно решение, односно во смисла дека тоа ќе биде така за цел живот, или тоа зависи како генерално, велите дека од самата процедура во наредните 6 месеци, година, 2, 3, 5, 10 почнува нели таа хемиска реакција да делува и да самиот, имаме подобрување. Да, самиот крослинкинг он трае околу 20 години, што значи дека грубо го доведуваме пациентот до таа некоја од 20, ако правиме крослинкинг, на 40 во природната стабилност на рожницата. Значи, он не е бесконечен, меѓутоа доволно трае да пациентот порасне, младиот пациент да остара, во смисол да биде работоспособен, како што и предходно да дојде во период да болеста самата се смири. Генерално е потребен еднаш. Има случај во кој е потребен да се прави два пати, три пати, и може да се прави и повеќе пати, не е штетно за рожницата. Тие ретки случаи се кога првиот крослинкинг е правен, како што ви кажав, најмладиот пациент, ни е 12 години. Веројатноста дека прво тој кератоконус е многу агресивен на 12 години, значи можно е на 20 и нешто да повторно да се активира. Друго, ако имаме па пациент кој е така исто во пубертетот, а е женско, кое има бременост прва, втора, бидејќи хормоните докажано влијаат на еластичноста на рожницата и го потенцираат кератоконусот, така што постојат некои други параметри кои можат да доведат до реактивација на конусот и потребен повторен крослинкинг. Да. Но во никој случај не е на одмет да се направат, нема никаква штета за рожницата, за нема. За очите воопшто. Добар ден. Нови гледачи. Добар ден. Ало, добар ден. Ве поздравуваме, повелете. Ве поздравувам и јас, ја поздравувам лекарката. Ве поздравувам вас, водителката. Ви благодарам. И да ви кажам. Повелете. Јас имам глауком. На возраст сум од 69 години. Глауком имам од 2000 година. Последниот пат кога бев на офталмолог, сега скоро беше, очниот притисок ми е нормален, но лекарот ми рече да се јавам во кабинетот за глаукоми. Не знам ни кај се наоѓа тој, а сум со намера да одам. Иначе, употребувам траватан, траватан и тимолол. Ја молам лекарката да ми одговори дали овие лекарства се соодветни за глаукомот. Иначе, препорачано ми е и азоп да употребувам, но азоптот не го употребувам затоа што имам несакани дејства. Ја молам
Добро, ќе добиете образложение, иако сте сосема надвор од темата. Денеска зборуваме за кератоконус, меѓутоа доктор Фанка ќе го даде своето мислење. Да го поздравиме и следниот гледач, да го слушнеме прашањето. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поставена ми е диагноза опацитатис ЦВ. На десното око за прв пат ми се појавија секавици, навечер и црни кругови, денски. Добра. Примав терапија и ми рекоја, прегледана сум во Систина, ми рекоја дека има одлекување на рожницата. Што понатаму, тие примав лекарства и ми рекоја кога ќе се влоши ситуацијата, да се јавам пак. Е, сега то така е останато на едно ниво, со намалени ми се секавиците на вечер и помали се круговите црни. Што да преземам понатаму, терапија некаква или? Добра. Што треба да преземам, не знам. Ке добиете одговор. Првата госпоѓа, значи глаукомот е болест во која што поради повисок очен притисок, страда очниот нерв. Кај госпоѓата терапијата овозможила нормален очен притисок, самата кажа дека сега притисокот е регулиран, што значи терапијата е соодветна. Немаме сомнеш во терапијата, да, кој имаме нормален очен притисок. Глаукомот е болест која е доживотна генерално и терапијата треба доживотно да се става. Соодветните тие прегледи во глаукомски кабинети и така натаму служат да се види дали тој очен притисок кој е во граници на нормала предизвикува оштетување и понатаму на нервот, па треба да биде уште помал, или пак е соодветен и оштетувањата се стопирани како што биле, не прогредираат. Така што во однос на прашањето за терапијата немам зашто би имале сомнеш тие се капки за глауком наменети, а дефинитивно иако е нормализиран очниот така, притисок, значи дека би требало да е се во ред. А глаукомскиот кабинет сепак е една субспециалистички преглед во кој што еднаш годишно секој пациент со глауком треба да посети таков кабинет да види дали тој глауком е под контрола. Добра. Во однос на втората госпоѓа, дали според симптомите станува нешто со кератоконус? Не. Значи опацитети во стаклесто тело или ЦВ стаклесто тело се заматувања, значи окото е како топка полна со еден гел стаклесто тело и тој гел низ годините трпи дегенеративни промени, нешто, дехидрира нешто, и така. Нормално со годините. Така и тие се јавуваат различни заматувања. Секавиците се една алармантна работа, односно тоа се симптоми кога механички, кога тоа стаклесто тело се дехидрира и се смалува, ја повлекува ретината со себе и ја викаме ја чупа ретината и тогаш луѓето гледаат секавици. И веднаш треба да се јават на лекар, како што се јавила госпоѓата, и да се прегледа периферијата, да се види дали ретината некаде е скината, дали ретината некаде е одлепена, или тоа е само стаклестото тело. Со време, тоа стаклесто тело ќе се одлепи целото, веќе нема да ја чупа ретината, секавиците ќе исчезнат, стаклестото тело ќе падне ниско и нема да смета круговите црни, тоа све ќе исчезнат, ќе се смалат, ќе престанат да сметат, ќе бидат некаде ниско во видното поле. Така што генерално е тоа еден природен дегенеративен процес кој ако секавици продолжат, треба редовно да се следи таа ретина и тоа е тоа. Нема госпоѓата одлепување на рожницата, тоа е рожницата ова напред со конусот, тоа нема врска со опацитетите во стаклесто тело. А ако има одлепување на ретината, тогаш лекарот тоа би го видел на тој преглед со ширење зеници и би соодветно терапија да ласер или слично. Така што само редовна контрола по препорака на офтамологот кој ја следи госпоѓата. Да се следат инструкциите. Дали имаме следен гледач? Ау, добар ден. Добар ден. Поздрав до ЦСЕ, до водителката. Поздрав. И до вашата гостинка, докторката. Значи, јас ја поздравувам многу, без кај неа сигурно ќе се сети Слободанка. Значи, таа е така една смирена докторка, така една мила, една толку супер. Супер. Доктор Фани. Да се плашиш, па ќе се престраши. Ќе исчезна страмовите. Да, така, значи, има нешто во неа, така психолошко, толку убаво нешто во самата душа на докторката, што е многу битно. И сакам да ја прашам сега, она што сигурно ќе се сети дека ми правеше со ласер лепење на ретината, на светкавици такви, нели, мусички.
Ама сега тие уште се тука присутни. Сега не се сеќам како ми рече докторката дали треба на неколку месеци на контрола или тие ќе исчезнат по долг период од животот, тоа не можам баш без бунета, тоа си не се сеќам како ми кажа. Да, мушичките нема да исчезнат, госпога Слободанка. Мушичките нема, не. Парталцето нема. Да, секавиците ќе исчезнат, они ќе се намалат, после ласерот ќе се намалат, полека и ќе исчезнат. И затоа некаде месечни контроли се потребни да видиме ретината да ја следиме. Фала многу, поздрав, имајте убав ден, докторка, многу сте... Фала многу. Поздрав, госпога Слободанка. Да, Слободанка е наша редовна гледачка. Ние претходно, доктор Фани, споменавме за линкинг методата, меѓутоа претходно може би требаше за пентакамот. Мого видовме, па тука некак... Така некако одеше редосно, тајде ќе ги побараме повторно фотографиите и ќе кажеме каде стоп за режија, за да знаат што да прокоментираме. Што е пентакамот всушност? Пентакамот го спомнавме во дијагнозата, односно во скрининзите кај пациентите за ласерска корекција на диоптрија и тоа е златен стандард во дијагностиката на кератоконусот. Од секогаш откако постои, еве го пентакамот. Ова е пентакамот, да. Значи стоп за режија. Пентакамот е една метода неинвазивна. Викаме, значи, пациентот седи, гледа во едно плаво светленце, тоа снима и вади една тродимензионална релефна мапа на рожницата. И тие се тие картите на рожницата, да, кој што, тоа што го гледаме на првата лева слика горе, е всушност со црвена боја испакнувањето на конусот, кај што е асиметрично и на левото око наместено према долу и према надвор. Тоа е кератоконусот, всушност. И тие мапи ни покажуваат кога имаме кератоконус, ама уште повеќе они ни покажуваат и кога имаме ризик за кератоконус, кога имаме потенцијал дека од некаква лесна неправилност ќе се развие кератоконус. Пентакамот многу е важен заради тоа што пациентите, например, кои се на скрининг, е овдека, например, застанете тука, ова е пентакам, првата слика е како бил кератоконусот испакнат со дури лилјакова боја пред крослинкинг, а десната слика, втората слика е после крослинкинг и разликата како е зарамнет конусот, како е поправилна таа рожница. Поправилна рожница подразбира помалку видни феномени, симптоми и подобро гледање на пациентите. Симптомите на пациентите субјективно се многу поизразени дури од она што јас го гледам као да, има мало подобрување, овика не, ја многу подобро гледам. Ова не е рожница на која што има контактна леќа, ќе збориме за тие можности понат. Е, ова например правилна рожница. Гледате, рожница без кератоконус. Може ли да се врати, ете? Е, на, добро. Таа е симетрична, значи целата рожница има симетрија, има одреден цилиндер и симетрија на рожницата. Во пациентите кои што правиме скрининг на ласерска корекција на диоптрија, важно ни е да откриеме потенцијал дали има за развој на кератоконус понатаму. И поради тоа, тој пентакам се користи како метода. Зашто пентакамот може да открие знаци на кератоконус кога пациентот гледа 100%, кога нема диоптрија. Значи на таков скрининг. И заради тоа е важен и е многу сензитивен. Златен стандард. Да, златен стандард. Како што кажавте, да. Ајде, нови гледачи, добар ден. Ден. Убав ден. Јас сум колешка страболог и имам едно стручно прашање. Имам едно детенце што го водам. Има кератоконус на левото око, само на едно око. Добра. И гледам дека цилиндарот страшно ми расте. А детето е малечко, 6,5 години. Дали знаете дека негде на Балканот права таа крослинкинг метода за мали деца? Значи правиме и ние крослинки. За 6 годишно дете дали правиме? Да, за 6 годишно. Па, значи има зависно од соработката на детето, ние имаме, ми сме болница и како таква имаме можност и за анестезија ако е потребно, ако е потребно седација на дете со цел да се направи крослинки. Иначе протоколите за работа на крослинкинг кај деца се идентични како кај возрастни, во смисол на самата крослинкинг метода. Единствена разлика е во тоа што детето како мало, дали ќе одржи фиксацијата да остане толку долго... Фиксација има добар визус, јас го вежбам. Да, не, мислав дали оно ќе одржи со работка, да кога му викаме гледај вамо детенцето, меѓутоа тешко мора да биде тоа во анестезија. Да, така што имаме можности и за со анестезија, но каде се
доктор, колешке, каде се, каде работите, да дојдат родителите на преглед, па да се договорите? Ние споменавме доктор Фанка Гилевска е од Систина офталмологија, таму можете. А, Систина сте вие. Аха, да. Оти јас со Мими, колешката Зборев, она вика дека за мали деца не, прав, не се правеле кросинки. Добро, еве сега од прва рака што се вели, да. Доктор Фани ви кажува за нели методите кои што ги работат во Систина офталмологија. Ви благодарам многу. Убаво е вака кога нели да, колега ќе си ги побара стручно мислење, така што да ги расчистиме делимитите и за оние кои што не знаеле, може да се прави кросинкинг да, и на таа возраст. Како што кажавме, постојат различни модификации на протоколите према возраста, во смисол дека некој што има 38 години, постојат протокол кој е пократок, бидејќи не сметаме дека кератоконусот е толку агресивен. Меѓутоа, кај деца се користи така наречен стандарден дрезденски протокол на рибофлавин со 30 минутно капање на рибофлавин, 30 минутно зрачење. Единствен проблем е тоа што викам фиксација, не дека детето оно има страбизам, али добро фиксира, рече докторката, но дали оно ќе гледа таму кај што јас ќе му кажам. Меѓутоа, и тоа се работи за гледање колку? Еден час? То, да. Е, са работата 30 минути едното, 30 да, минути другото. Да, ама работата е дека во тој час методата не е некоја дека ние се сме во око влезени, па, значи можеме да направиме пауза. Значи, соработката е многу возможна, може да се застане, да се извади апаратчето кое што му ги држи капаците отворени, детето да се исправи. Ме разбира така што не е, така и ние, има разлика меѓу 6 и 12 години, меѓутоа верувате и на 12 годишното дете, кога легна на креветот, мрдаше вака со очите, едноставно нема доверба дека ништо нема да го боли. Тоа не траеше еден час, него траеше три часа, заради тоа што светоа мораше да оди така, согласно со темпераментот. Ама на крај, ништо не го болеше, успешно завршивме без анестезија. Ништо е успех да не се стави дете во анестезија, кога така, не е баш необходно. Така, така да секојаш пробуваме без, али ние сме болница и можеме да си дозволиме и дете во анестезија, не е никаков проблем. Така. Добар ден за следните. Добар ден. Повелете. Се јавувам од Битола. Имам 64 години. Добро. Пред два месеци негде, можда појќе од два месеци, со левото око правите линии ги гледам искривен. Например, тек на телевизија од филм некој превод, го гледам како бранови искривен. Добро. Констатирана ми е некоја диагноза, не ја разбирам, Х35, или ако е ова нешто ОС хориоретинитис. Воспаление на хориоретина. Добро. Пиев таблети амоксиклав, химорал, капки тобрамицин и витамини, овие, прокулин плюс. Меѓутоа, во два месеци поминати немам подобрување. Па ме интересира што понатаму, значи, да дојдам некој преглед, нешто да се направи. Да се... Тој, таа диагноза, хориоретинитис, е воспаление на ретината или хориоретината. Тоа е делот од окото со кој гледаме нервното ткиво. Така да тоа е многу сензитивен дел од окото. Таму се рецепторите за вид. И кога имаме воспаление од било каква природа, прво тоа воспаление споро поминува. Значи, рехабилитацијата на тој дел е многу спора. Второ, зависно од причинителот, може да остави одредена лузна на тоа место, кај што бил, и да видот не може комплетно да се врати. Така што препорака е дека пациентот пред терапијата, како што почнал, како бил на преглед, потоа во текот на терапијата и потоа, треба да се контролира и да се прави можеби ОЦТ, оптичка кохерентна томографија, снимка на ретината, за да се види колку имаме активна болест, а колку имаме лузна. И према тоа да се даде и прогнозата за евентуалната исход финален во однос на видот. Ние од Систина офталмологија имаме во Битола, Систина офталмологија Битола, кај што работи доктор Сандра Гочева, има ОЦТ и комплетна диагностика за да може пациентот да го види, значи, може следи. Господинот бидејќи од Битола да, таму да се јави. Таму, да не мора во Скопје да доаѓа. Затоа апсолутно Сандра може да процени докаде е болести, да му каже колку очекуваме вид кај него со оглед на ситуацијата на оцете. Така. Ајде, ако имам уште еден гледач, добар ден. Добар ден. Повелете? Да.
Ве слушаме, ајде. Прашањето го чекаме. Една пациентка од Кавадарци. Повелете. Ве молам. Ја не сум многу подвижна и не можам да одам на лекар, затоа ве прашувам ја кој е тоа надвор од темата. Од очите ми излегуваат ситни зрнца секој утро. Од органска природа се зрнцата, кои ќе ги притиснам, они се капат, а толку се ситни зрнцата, колку семе од дафион или колку семе од или колку парченце од грис. Не разбрав на самото око како секрет засушен? Молим. На самото око како засушен секрет? Да. Па добро, вака, во текот на ноќта, окото кое што во текот на денот дошло во контакт со разни од природата прашини, алергени и слично, во текот на ноќта влачи слуз која ги ограничува нив и на крај финалниот производ е да насабајле, некои ги викаат горелки, некогаш се ситни такви, некогаш се тегнат слузави, во секој случај тоа не е ништо страшно и треба да се исперат очите, понекогаш во текот на денот да се капаат вештачки солзи и тоа би било тоа, не е нешто. Не би имало никаков проблем. Што е со видот, односно со диоптријата кај луѓето кои што имаат кератоконус? Тоа е прашањето кое нив најмногу ги интересира. Да. Секогаш кога викаме, мене ме интересира да рожницата биде затврстана, а нив како ќе гледам. Да. Самата метода ја оставаме, не рековме, со месеци после третманот, да делува и да рожницата се зарамни. Кога имаме релативно стабилна рожница, негде 6 месеци, 4, 6, 8 месеци, после крослинкингот, седнуваме да пробаме да го корегираме тој пациент, значи класично со стакленца, да видиме колку гледа. Ако постигнеме соодветен вид добар и тие стакленца се комфорни да он може со тие очила да шета, да работи, онда тоа е во ред. Ако пациентот не гледа доволно добро со стакленцата поради големата диоптрија на предниот конус и слично, или се некомфорни кога оди му се криви подок, онда предлагаме други методи, тоа се контактни леки. Било да се меки контактни леки, ако е помала диоптријата или ако е поголема, предлагаме Rose-K контактни леки. Тоа е една слика црна што ја видовме со контактната леќа. Тоа се специјално дизајнирани леки за кератоконус. Таквата леќа прави мал притисок на самиот врв на конусот, го зарамнува и пациентот добива баш многу добар вид. Речи си нормален. Значи, ние имаме пациенти, например, кој еш професионален шофер на камион, кој требаше да полага во Германија за, за вид тест во тие припреми. И специјално прво дојде, правевме леки и потоа без никаков проблем го помина тестот. Значи, постигна една многу добра видна острина. Така што со помош на Rose-K леките можеме да постигнеме одличен вид. Пациентите кои се повозрасни и кои имаат веќе стабилен конус, можеме да размислуваме перспективно и за имплантација на леки во окото. Битно било да е тоа факична ICL леќа, значи која стои внатре во окото пред природната леќа, или пак да е тоа операција на како катаракта слично, значи операција во која се вади природната леќа и се става торична леќа, ако пациентот веќе развива и перде, битно постојат различни начини за решавање на видот. За младите е најдобро очила и евентуално Rose-K полутврди контактни леки. На самиот почеток споминавте за колку е во пораст всушност ово очно заболување. Некаде прочитав дека се смета и за епидемија, дека има епидемија на кератоконус. Меѓутоа, вие споменавте најмладиот ваш пациент 12 години, една од гледачките спомена 6 години. Прашањето ми е кога еве родителите да си ги однесат своите деца на офталмолог со цел нели да се превенира вакво заболување. Нели знаеме има систематски прегледи, се препорачуваат нели еднаш годишно контроли и слично. Меѓутоа, кога би било на вистинско време за да не биде потоа доцна? Да, ако во фамилија имаат кератоконус, онда некаде 12... Бидејќи го споменавме или генетскиот фактор дека игра улога. Ако има и ја нек секогаш на своите пациенти им викам ок, сега си млад, ама немој да заборееш, ова го решивме сега кератоконусот, ама кога имаш свој деца, некаде кога ќе бидат почеток на средно школа,
направи еден пентаграм за скрининг за секој случај. На сите ги подсетуваме, така ете кога имаш свој деца. Така што некаде почетокот на средна школа 13-14 година е сосема доволно ако детето има некаква диоптрија. Ако детето и претходно на некакви прегледи носи очила, диоптријата расте, посебно ако има цилиндер кој што расте, ја менува оската на цилиндерот, треба да се донесе на пентаграм и порано. Тие деца генерално се под добра контрола заради тоа што родителите ги следат. И родителите, знаете, родителски внимаваат цилиндерот, дали е пораснат, не, како, каква е ситуација. Не следат буквално целата ситуација. Така што важно е ако да се знае дека цилиндерот не е нормално да ја менува својата оска. Цилиндерот на окото е диоптрија која представува формата на окото. И формата на окото баш не може да се менува цилиндерот да биде на 90 степени, па да биде на 60. Да, треба нешто... и треба да одат порано, односно да идат на специјални скрининзи. Да. Никако дојдов ми до крајот, доктор Фани. Може би не отвораме прв пат темата, ама секогаш е некако ново доживување и поминување низ истата. Се надевам дека ја доближивме малку повеќе до оние кои што помалку беа запознаени. Важно беше да споменеме и да потенцираме дека ево се поголем пораст и дека особено млади страдаат, а вие исто така во разговорот споменавте дека на некои 200 жители во Македонија, да, барем еден има двајца имаат кератокунус, што значи дека на вистина станува збор за многу често заболување. Вашиот совет, кој би бил за крај до гледачите, освен ова предходно што го споменавте? Да, па јас секогаш го имам независно од темата истиот совет, пациентите да не се само лекуваат и да не се сомневаат, туку да одат на очен преглед. Најблискиот офтамолог и комплетен офтамолошки преглед еднаш во годината е сосема доволно за да сите работи бидат откриени. Супер. Ви благодарам многу. Ви благодарам за поканата. Да, некако брзо поминаа овие 50 на минути во најновата Тилма амбуланта. Ива, подсетување за сите оние кои што малку подоцна се вклучија. Имаше и такви кои што прашуваа каде можете да најдете доктор Фанка Гилевска, која што инако е специјалист офталмолог и доаѓа од болницата Систина офталмологија, како што споменам, не само во Скопје, ги има и во Битола, така што можете таму да ја најдете. Ти благодарам, Фани, се гледаме во некоја друга прилика на друга тема. Се надевам. Така. Останете на Тилма се разбира, ви благодарам многу за вниманието и чувајте си го здравјето.